predupredila deka ako vlada se obidula da pregovara za rešenje koje što ќе го негира нашиот идентитет, историјата, антропологијата на нашиот македонски јазик, неговата посебност, во која што ќе ги понижи жртвите на македонските деци кои што се бореа за независна македонска современа држава. Ако во исто време преговара за решение со кое што ќе се откаже од македонското малцинство кај нашиот источен сосед, ако за исто време преговара за решение кое што подразбира дека окупаторот бил административец, тогаш јас битувам ќе им се случи народ истиот ден из цела Македонија.